Маврово во лето, оаза на свежина, авантура и недопрена природа. Кога летните жештини ја преплавуваат Македонија, едно место се издига како вистинска оаза и свежина, спокој и незаборавни доживувања – Националниот парк Маврово. Иако често поврзуван со зимскиот туризам и скијањето, Маврово во лето ги отвара своите зелени прегратки, откривајќи пејзажи кои што го одземаат здивот, чист воздух, бистри и кристално чисти води на реките и езерото и безброј активности за секој авантуристички дух. Нашата летна авантура започнува во срцето на паркот, селото Маврово. Сместено покрај водите на Мавровското езеро, селото е идеална почетна точка за истражување. Тука можете да уживате во прошетки покрај езерото, да изнајмите велосипед или едноставно да се опуштите во некој од локалните објекти. Неизоставен дел од посетата е жичарата, која што дури и во лето нуди спектакуларен поглед на целата околина, издигнувајќи се над езерото и шумите. Ќе видите зошто Маврово е вистинска рајска градина. Во близина на селото, понекогаш на суво, а во некои години во водите на езерото, стои црквата Свети Никола, која што е еден од најфотографираните лендмаркови дигитални символи на Маврово. Нејзините ѕидини кои што извираат од водата создаваат мистична и уникатна слика. Ова е сведоштво за потопеното село на чие место денес Мавровското езеро дава нов дух и убавина на овој крај. За оние кои сакаат повеќе авантура и планинарење, Ледничкото езеро, често нарекувано и Галичко езеро или Црвен камен, представува вистински предизвик и награда. Сместено високо во планината, ова езеро е остаток од ледничкото доба и плени со својата недопрена убавина и мир. Патеката до него нуди спектакуларни глетки и вистинско планинско искуство. Националниот парк Маврово во лето е многу повеќе од само планина. Тоа е симфонија на бои, звуци и доживување. Од зеленило до синило, од историја до модерна авантура. Тоа е дестинација која што нуди бегство од секојдневието и можност за повторно поврзување со природата. Затоа, ова лето, дозволете Маврово да биде вашиот избор за незаборавен одмор.